Клупите во училиштата и градинките ги испразни стомачниот ротавирус. Лесно преносливиот вирус најчесто ги напаѓа децата. Се пренесува преку заразен предмет или преку капки од плунката на заразеното лице. Повлегувањето во организмот брзо се вдомува и по 12 часа. Болниот има силни повраќања, висока температура и диареја. При појава на ваква клиничка слика, кај, значи со пролив и повраќања со висока температура, да се посети матичниот педијатар. Отпрвен матичниот педијатар, не самите родители да ги носат децата во терцијарна здравствена установа. Матичниот педијатар ќе даде совет, ќе ординира адекватна терапија и ќе направи проценка дали станува збор за тешка дехидратација. Доколку станува збор за лесна или средно тешка дехидратација, која што може да се лечи со перорални раствори, во тој случај матичниот педијатар го враќа детето на домашно лекување. Меѓутоа, доколку направи проценка дека станува збор за тешка дехидратација, во тој случај се упатува, значи, во секундарна или терцијарна здравствена установа според проценка на педијатарот. Вирусот живее долго и на предмети и заразени површини. Хигиена на површините, редовно миење раце, се единствениот спас од овој вирус. Има пациенти со ротавирус на гастроентерит, меѓутоа тоа е типичен и карактеристичен баз за овој период од годината и ние ги очекуваме тие пациенти, значи, и ги згрижуваме дел од нив преку дневна болница, дел од нив кои што имаат потреба за болничко лекување и ги хоспитализираме. Во европските земји децата ја добиваат и вакцината против ротавирус, која треба да помогне детето да не го добие вирусот или да помине со полесни симптоми. И во Македонија има најава во наредното ревидирање да се воведе оваа вакцина. Пред две години од дехидрираност од овој вирус почина дете во Македонија.